Почитувани љубители на одбојката, добро вечер. Пред нас е вториот дуел од финалната серија меѓу екипите на Штип и Борец. Во ситуацијава Борец како домакин го пречекува Штип УГД, што е реприза од годинашно во финале во Купот на Македонија, во кој Штип запиша победа. На првиот меч на домашен терен одбојкарите на Штип беа убедливи со 3:0, 25-15, 25-22 и 25-17 за околу 70 на минути игра. Беа убедливи и ќе видиме каков ќе биде одговорот на екипата на Борец. Нема измени во составите на двата тима во однос на првиот меч, па со веќе познатите играчи ќе се обидат двајцата тренери денеска да стигнат до резултат. Со мене во студиото на Македонската телевизија е Дејан Стојанов, тренер на женската екипа на Газели. Дејан, добро вечер, поранешен одбојкар, дел од она шампионска генерација на Вардар, која ја освои титулата во 2013 година. Да, и човек кој е експерт по одбојка. Дејан, не очекува вториот дуел во финалната серија. Ова се двете најдобри екипи. Сезонава во одбојкарскиот шампионат ќе имаме нов првак, затоа што Струмица не стигна до финалето, која доминираш изминатите години, и тоа на маестрален начин. Штип е објективно фаворит во финалната серија, но кога е спортот во прашање, сите опции се отворени секогаш и во секој момент. Може ли Борец сега на овој втор меч да изненади? Пред се, добро вечер и од мене. Се заблагодарам за поканата генерално и поздрав до гледачите на Македонската телевизија, односно љубителите на одбојката и спортот воопшто. Да, одлично најава во однос на најквалитетни, најдобрите две екипи кои што во текот на првенството и по самите резултати, по самиот пласман покажа дека заслужено се моментално во ова финале. Што може да очекуваме? Па, ако го гледаме од тој надпревар последен меѓусебен, да кажам со важност од Купот, каде што стварно нијанси одлучува. Да, екипата на Штип победи со 3:1, меѓутоа мислам дека тука можеше да има лесно да отиде и тој надпревар во 5 сета, па да имаме поголема неизвестност и така. Најава да да успееме да веруваме дека денеска Велес ќе влезе многу по-мотивирано, затоа што ова како што најавивте вие уште дека дефинитивно ќе имаме нов еден шампион. Штип е тука барем од текот на целата сезона и оние настапи што ги имаше во Еврокуповите, односно во Челич купот, најавува дека сериозно сака да искористи оваа ситуација за шампионска титула и меѓутоа сето тоа треба да се потврди, да се одигра. Еве го денеска го имаме вториот надпревар, па да погледаме. Штип и во шампионатот, рековме и во Купот, беше подобар од Борец со 3:1 на сите мечеви, освен во првиот меч од финалето, кога Штип славеше со 3:0. Борец пред домашната публика ги видовме Ристовски и Здравески судиите, само да ги најавиме пред почетокот на мечот. Реков, нема повеќе од еден освоен сет Борец во дуелите со Штип оваа сезона. Впрочем и во финалето мечот број 1 беше со максимални 3:0 за Штип. Борец е на потек. Домашниот терен во одбојката, кај нас зборувам, во нашата одбојка, во нашиот шампионат, можеби не е секогаш предност, меѓутоа веројатно е мотив повеќе за одбојкарите на Борец. Вака, двата состава кога ги споредиме, играчки во Штип имаме едни одлични млади репрезентативци, не дека ќе, односно не може да делим играчите на млади и стари, меѓутоа сепак поискусни, да кажам, можеме Кадаров ги покажува екипата на Борец.
Меѓутоа интересно што двете екипи имаат по 6 играчи во ростерот кои што во глава значи го носат целој товар, да кажем, играчки. Така да интересно ќе биде значи ова надмудрување кој што треба да биде тактички помеѓу овие два тренери, тоа е Кристијан Ристовски и Петре Жабев, кои што немаат голема можност за измени, значи со овие 6 играчи треба едноставно да се надмудруваат во генерално во сите овие три надпревари, односно уште колку ќе бидат се зависи од нив. Така да тоа преоставаме да видиме колку како се имаат подготвено. Сепак Штип влезе дефинитивно по-мотивиран, односно и првиот надпревар играше нели во Штип како домаќин и ете успеа да победи со 3-0. Први на сервис одбојкарите на Штип УГД. Давид Стојанов на сервис. Да, и немаме ни измени, како што најавив, тие се 6 играчи од двата состава кои што го започна и минатиот надпревар и финалето. Меѓутоа не добивме само информација со имиња и презимиња, маки утекот на надпреварот ќе ги запознаваме гледачите. Стојанов на сервис. Добар прием беше. Прием од зона 2. Жабев. Напад од зона 6. Значи имаме 1-0. Филип Оливиера. Димовски. Повтор идентично, враќа техничарот со зона 6 напад. Малце се помоши на мрежата. Никој не се ни обиде, вика колку да не се загрејани уште доволно. Извонреден сервис. Одличен и прием, уште подобар напад на Лепидовски. Прв негов поен. На закажано темпо. Ке користаме така некои термини бекарски. Лепидовски на сервис. Да, средниот блокер, репрезентативец. Да, ова е ревија на репрезентативци, ги има доста во двата тима. Одличен прием. Прсти на либерото по паралела, меѓутоа аут. Првата грешка во игра. Мислам дека беше Басаровски, ако не се лажам. Не, Задмарт. Задмарт, се извинувам, со број 3 во составот на Штип. Така е. Стојанов. Со прсти прием. Несигурна втора топка на дистрибуција од играчот на 6. Дозволено игра, све коректно. Одличен напад од зона 2 на коректорот. Оливеира. 4-1. Така, да, значи Бастос Алисон е со број 13, а јас бев грешка говорет така. Оливера, значи коректорот. Лепидовски одново на сервис. И не успеа овој пенал, блок поен. Што го зборев, искусен и Басаровски. Да, на Басаровски. И одлично водство 5-1. Многу рано. Неверојатно. Приморан е тука и да реагира Кристијан Ристовски. Прв тайм-аут. Ги променија, they changed the outside hitters. We said from over here. We are blocking diagonal. We are staying a little bit inside when this guy is spiking from there. Think about that. Ајде да го смениме сега, имаме тројца напад. Ајде, прием. Ајде. Ништо не, еј.
Бара поместување во однос на блокот. И да видиме колку овие совети ќе донесат резултат. Лепидовски. Продолжува длабока топка, може ќе беше аут. Повторно втора топка од играчот од зона 6. Коректорот пласирана за одбрана, меѓутоа не го пратеше тоа добро. Басаровски мислам дека беше на лидерото. блок. Да видиме тука може да видиме. Не. Коректорот. Да, со број 3. Да. Басаровски. Оди повторно Лепидовски на сервис. Одлично отварање. 6-7. И многу подобра игра на блок на одбојкарите на Борец во однос на првиот меч. Имаше нивниот тренер доста забелешки на оваа игра. Еве ги одново. Добар тајминг и момент, браво. Блок И поен тоа е на првиот Оливеира. блок. Седум спрема 1, фуриозен старт на Борец. Може би не го очекувавме ова. Извонреден е и Лепидовски. Повторно Стојанов. добар прием. И одново тука на мрежа Коректорот Алексов. на втор поен. Добра најава, во секој случај мислам дека ова најава дека може да очекува еден неизвесен надпревар. Еве овој прв дел на сетов, ако го гледаме во првите 7 поени, имаме најава барем за добар надпревар. Несигурен прием на младиот Жабев. И внатре е тоа. Преку Задмар. блокот, длабока дијагонала, Задмар. Тој е играчот број 1 кај екипата на Штип УГД. Да, интелигентен, паметен Дејан Димовски на сервис. потек. Односно Не. се извинува Михаил Мирасчиев. Миросчиев, да. Десетката Средниот кај Веле се Назад Димовски. топка, можеше малце по меѓутоа првата грешка. Седум 4, 3 поени во низа за одбојкарите на Штип УГД. Беше 7-1. И одново Мирасчиев има 22 години. Одличен прием на Дејан. Малце случајно не успеа да ја извади оваа топка. Троен блок, меѓутоа пасивно. И тоа е Мрежа има број 3, тоа го кажа помошникот судија. еве го тој момент уште еднаш. Да, веруваме сепак судијата по може да ги забележи тие Така работи е. од нас. На сервис Алисон Бастос. Еден од најдобрите поединци беше кај екипата на Борец во првиот меч. И сега извонреден е тука бразилецот Жуниор. На закажано темпо, одлично комуникација со техничарот, со Стојанов. И не успеа блокот тука на Басаровски со Оливеира. Алексов на сервис. И неодбранливо е ова. Оливеира. Трет негов поен, ако не се лажам. Девет-5. Да, доста му оставиле по паралела, добро го искористи тоа. Оливеира. Добар прием на Назад Рич топка. Лиев. Повторна грешка во игра. Средниот блокер. Се враќа резултатски во игра Штип УГД по оние 7-1 на почетокот, 9-6 по подносливи Да, би рекол
После тајм-аутот успеа да намалат барем еден нападосливи 3 разлика. Несигурно за приемот. Димовски беше тоа, уште еднаш Димовски. Одлична одбрана. Дозволена е таа игра. Новите правила. И Лиев тука беше еден од подобрите поединци, меѓу најдобрите кај екипата на Штип УГД. И сега се на 2 негативи. 9-7, а на сервис е Махди Задмарт. И он со флот сервис. Блокаут. Поени за... Или поен се извинувам за Дејан Димовски. Ево го тој момент, уште еднаш Басаровски има 32 години. Одлично. Прием, 2 плюс Букарски кажа на уште подобар напад. Промена, само гледате, не напад на класичниот коректор. Тука Задмар отиде во таа зона 1. Што може би представуваше мало Да. изненадување тука за противникот. А искрено тоа го користе и во купот, финалниот надпревар. Меѓутоа некако не им вроди тоаш план. Велес успеа добро да одговори на таа игра. Жуниор на сервис. Одлично прием на либерото. И И уште сега одличен така е Бастас. Да. Втор негов поен. Неодбранливо беше ова. 11-8. Илиев. Илиев со директна грешка. 12-8. 3 директни грешки на овој дел на преварот од екипата од Штип. И грешат Па многу се повеќе просто во однос ниска, на али она исто што го што- правеа на првиот меч. Илиев сега. Нов поен за Борец. И нова грешка. Некако и двете екипи, барем во однос на сервисот, многу некако тактички, внимателно, без нека агресивност, да кажам, напајачки. Димовски Немаме на ниту сервис. еден ас. Така е, се уште го Може да чекаме потврди, првиот ас. Мораше да ја скрати сега. Напад од предниот блок. Одлична втора топка. Илиев. Фрибол, ова може да беше и аут. Стојанов. И одлична Браво, комбинација браво, тука браво, Чиев. со Мирас Чиев. Мислам дека е да, втор поен на Мирас Чиев. 13-10. Доста долго си игра овој прв сет, ке подсетам на првиот меч во 3 сета Штип УГД победи со минутажа околу 70 минути. Да, вториот сет тамо беше малце поинеизвесен. Овде веќе гледаме на самиот почеток. Ако во првиот Така е. дел на сетот имавме, да кажем, доминација, во вториот дел играме веќе поен за поен. Одржлива разлика на тие 3 до 4 поени екипата од Штип. Повторно со идеален прием напад од зона 6, така наречен пайп. Приморен е само да префрли. Али ќе успее, не може да се организира тука напад. Префрлена топка на фрибол. И Овој натре пат тоа оваа така е паралела Задмар. Задмар сигурен.
Петти негов поен беше наекспониран и на првиот меч во составот на Штип. Интересно, Велес за сега има 2 блока, а екипата на Штип немаме ниту еден блок во игра. Мирос Чиев на сервис. Еден од репрезентативците од составот на Штип уведе. Стојанов. Ево сега можност да се нападне, но прекрасно на блок играат денеска одбојкарите на Борец. Што не беше случај на првиот меч и на што инсистираше Жабев да поправат играта. Готово на овие ситуации каде што техничарот на Штип не може да организира напад од зона 3 или темпо заедно со блокерот, одлично се движат средните блокери на екипата на Велес и веќе третиот блок во овој дел на сетот. Повторно одличен прием, идеален прием, меѓутоа уште посигурен замар. Неверојатен. Брза топка во зона 4. 15-12. Не успеа тука Сашо Викович, техничарот на екипата на Велес. Повторно со флот сервис, не е сигурно, за уште една грешка. 6-та во овој дел на сетот. Но се чини дека според играта ќе гледаме повеќе од 3 сета денеска во однос на надпреварот во Штип и сега лош сервис. 16-13. Това беше Оливеира. Минатиот пат во ова студио коментирахме со колегата 5 сета надпреварот се слушаме со Универзитетот Тетово, а зашто да не? Сепак ова е финале, ќе му личи на таква невеста за биде. Садмар. Повторно со флот сервис, одличен прием, со една рака, меѓутоа добро пати овој средниот блок. И тука може да забележим и првиот блок. Кај Штип, да. Не. За 14-тиот поен. Жуниор. Осеќа тренера дека Ајде само значи добар прием да не правиме значи глупави грешки на сили. Значи добро прием во напад. Не, добро е, добро е. Прием да фанеме и одиме напад. Овој блок, одбрани што фанеме. Да не дозволиме што да направат значи уште добри. Значи одма промени одиме понатаму. Може бе. Ајде, добро прием, ајде. Ајде. Вара подобар прием. не само тоа почувствува искусен е Петре Жабев, знае дека влегува во последниот дел на сетот, каде што сака и бара да ги минимизира максимално овие грешки, кои што за волја на вистината, гледано оваа статистика, ги имаат и само 3. Успоредливо овие 7 колку што ги има екипата на Штип. Неговата екипа е многу покоректна, меѓутоа апсолутно во овој дел да не си дозволат барем со такви директни грешки. Задмарт на сервис. Повторно со флот сервис. Недостижно е ова. По-сигурно ова Стојан Илиев, меѓутоа 70-тиот поен е потврден. Така е. Сервира Басаровски. Стојанов на пенал беше Жуниор тука. Блокаут. 17-15. Жуниор и Задмарт прават соодветна разлика во играта на Штип УГД. Добар прием на Оливеира. Стојанов. Добра одбрана. И сега на блок таму извонреден Лепидовски. Најмногу поради лошата заштита, ова беше еден пасивен блок.
меѓутоа за четврти блок Мивкович, меѓутоа Во аут. Лесен поен Запишува. сега, подарок поен. четвртата грешка, односно втората сервис грешка. Тесно е, неизвестно е, освен стартот кој беше 7-1 за Борец, па се врати Штип УГД, 18-16, активни, Стојанов Стојанов смени со флот сервис. и Меѓутоа не вредува и тој плот, сигурни се во напад играчите на Велес. Лепидовски беше тоа, Потврдени 90 четврти поен. негов поен, Да, така. одлично закажано темпо, прв напад, зона 3. Задмар добар прием. Повторно блокот, одлично функционира блокот. Да, за разлика од мечот во Штип, еве го тој момент уште еднаш, троен блок, Дури троен блок, апсолутно. Меѓу интересно што тука пред се ви кажал заштитата. Веќе беше приветливо дали во преходниот ситуација. Лошо поставено. Имаш вече како го наместа мамите и рашине база тие топки да го изиграш тоа него да не можеш да повториш кај него ти брзо вече како и да е. Тоа заврши. Ајде има добар сервис, а ми имаме и тројца напад. Можеме да одработиме се. Сакате да одиме во зона измието страчење? Може, оде. Ајде. Да, посигурни се на сервис играчите од Велес и тоа им дава ситуација да нели констатираме дека блокот добро функционира, поготово кога е поместен приемот. И тоа што им дава се една предност, па не е веќе ни блага предност, значи 16. 20-16. На 5 поени се до освојување на првиот сет од бекарите на Борец. Димовски на сервис. После тайм-аут, Да. Лесен поен за Лесен Штип поен. УГД. Нова сервис грешка. трета сервис грешка за овој сет. Илиев има добар сервис. Да се има и две грешки на сервис. Меѓутоа Извонерен, еве го првиот ас. Ево ги првиот ас. Тоа не го слушуваш. Ја врати само до вербата и нападот на одбојкарите на Штип УГД. 20-18, нов тайм-аут. На време на реакција. Ништо. Тоа дел игра. Нека ризикују. Си дајте само еден добар прием, 3 напад сме ние. Значи добар прием, коректно да шириме, че поминиме сами. 3 напад имаме. Само да остане полето не остане, значи да го смениме некој. И на предходниот тайм-аут Жабев зборуваше за приемот и сега и никако да ги разбуди своите одбојкари во тој сегмент од играта. Па Стојан Илиев е некако најрасположен од сите сервиси, ако имаше претходно два сервиса грешки. Меѓутоа, статистички, мислам дека оваа година најдобриот сервис во екипата на Штип. Тоа сигурно добро го знае Алисејанот е идеален прием. Одличен беше Димовски. Имаме топна транзиција. Повторно е блокот тука. И поена Тоа сигурно е Бастос. коректорот Бастос. Не дозволува. 21-18. Одлично најде простор. Мајсторски што се вели, спортски. Лепидовски репрезентативецот на сервис. Напад во 4, повторно блокот, повторно Басаровски. Меѓутоа не е сигурно со таа топка. Илиев. Четврти негов поен. Има еден ас, 21-19. Да, често знае да ги користи Стојанов своите
примачи во овој напад на Пайп закажан. Мирасчиев на сервис. Вика се не треба добар сервис. Еве го. И вториот блок. Жуниор. Трет поен, прв од блок. Втор во блок. Втор. 27-20. И еве неизвестноста сега. Драматична, психолошки е многу важно да се освои првиот сет. Го гледаме Задмар. Мирасчиев уште еднаш. И еве нова грешка. 21-21 и интересно ова е прво израмнување во првиот сет. Второ, се извинувам, по 1-1. По 1-1, да. Така е. 1-1. Го заборавивме почетокот. Немаме челич систем, може би тука имаше, може би не, меѓутоа да им веруваме на судиите, иако по некојаш они знаат да сгрешат. Меѓутоа тоа се специфични ситуации. И одново Михајло Мирасчиев. И тој е репрезентативец од редовите на Штип УГД. Сигурен. На сервис, сигурен прием и уште посигурен блок. Изблокиран тука Бастос и 21-22 и ова е прво водство на одбојкарите на Штип УГД. Па 5-1 им прават од тајм-аутот, значи погрешката на Дејан Димовски. 5-1. Ова поише беше тактичка замена. Како да се добие на време. Да многу снажен, меѓутоа сигурен сервис. И успева сега тука Фелипе Оливеира 22-22. да израмни на 22-22 и не очекува драматична завршница на првиот сет. И добро е тоа за ова финале, што гледаме ваква одбојка. Алисон Бастос на сервис, 5 поени. Добар прием. Одличен прием. И променија таму блокерските позиции, нетипично за техничарот, меѓутоа сепак грешката, да, на Саши Ивковиќ. Допир на мрежа, што не е дозволено блокерска да игра. Така е. Одличен прием, висок прием, меѓутоа лоша дистрибуција. Еве можно за напад сега. Не успеа за напад. И аут. 23-23. Алексов, мислам дека беше тоа. Да, Алексов, коректорот. На сервис е Оливеира. Пет поени. Одлично. И еве сега можност. Ново аут. Сакаше ова да го заврши сам. И на поен се до освојување на првиот сет од бојкарите на Штип. Се изравнија со грешки. Така е. Сега се 7 грешки од едната страна и 7 грешки од другата страна. И сега Магди Задмар. Да. 23-24 сервира за првиот сет на Штип. Одличен прием. Решава И- Дејан Димовски, не дозволува Дејан Димовски, вели дека сетов мора уште да трае. Така е. 24-24. И сега еве ќе биде интересно. Одлично кратка диагонала, препознат. Тоа е тоа искуство што го најавив, што го има екипата на играчите од екипата на Велес. Басаровски. Полесен прием, Бојанов. дали блокот сега ќе функционира. Илиев. Петти негов поен. Има еден ас. Лошо поставено беше одбраната од страна на Басаровски.
не беше толку снажно. Жуниор се подготвува сега. Втор пат во овој прв сет имаат сервис за освојување на првиот сет одбојкарите на Штип УГД. Од сервис позитивен прием. Еве можна сега Стојанов. Убав блок. Дозволува Лепидовски. Илиев немаше друга опција. Оп. Голема борба. Еден од подолгите поени. Одлично се на блок деска, поготово Илиев. Лепидовски е за таа одбрана предства што коментиравме. Добар Димовски и ете го тој момент кој го очекува одбојкарите на Штип УГД. 24-26. Во првиот сет одиме со реклами па со заклучок на она што го видовме во првиот сет. Дејан Стојанов во студиото на Македонската телевизија. Дејан почна Борец со 7-1, а финишот, иако почетокот му припадна во првиот сет на Борец, финишот на Штип УГД со пресврт на крајот и со една неизвестна завршница 24-26. Бразилците Оливеира и Бастос експонирани кај Борец, кај Штип Задмар, Жуниор и Илиев. Одличен и Лепидовски кај Борец. Борец игра многу подобро на блок во однос на првиот меч, меѓутоа Жабев постојано алармира приемот и приемот. Па бројките во првиот сет велат еден ас за екипата на Штипа, значи ќе Така е на Илиев. еден ас, 3 поени на блок, 15 на напад и 7 грешки од противникот. За екипата на Велес немаме нито еден ас, меѓутоа оно што спомна ти блокот дека одлично функционираше, 6 поени на блок, 13 поени од напад и 6 грешки на име од противникот директно што ги има направено. И тука е она разлика што направи, каде што екипата на Велес беше многу посконцентриран и повнимателен, што и тренерот и бараше без тие директни грешки, меѓутоа тоа беше само до 85 поен, потоа си дозволија низа некои грешки, профункционира блокот во последниот дел на сетот. Екипата на Штип дури 2 блока направија од 18 поен до 25 поен. Меѓутоа, пак ќе кажам, некако како да сами се изненадија, можеби екипата на Велес нека може да играат и да се носат со еве да кажам и фаворитот. Меѓутоа треба да бидат малку посигурни во себе. Се надевам дека ова само ќе биде мотив да гледаме уште еден подобар втор сет и поинтересен по надпреварички натпревар. Така е. Ке подсетам само дека првото водство во првиот сет го имаше Штип УГД при 22-21, а по само второто изравнување 1-1 и 21-21 и потоа влезе првиот сет во неизвестна завршница со доста резултатски промени. Колку психолошки може да значи ова за Штип УГД во позитива, а во негатива за Борец и загубениот, а може би добиен прв сет на Велешин? Што реков, искусни се двете екипи, разликата, да кажам, на куп надпреварите и овие на плейоф надпреварите се различни, затоа што сепак победата на крај битно, така да сетовите се апсолутно неважни. Само да напишем ова сервис грешка, на Сашо Ивковиќ да постуваме со грешка. Илиев сега на сервис, има еден ас. Да. Единствениот до сега. Аут. Почнуваат малце по-храбро, да кажем, на сервис. Меѓутоа се предполагуваат на грешки. Димовски.
Малце среќа не ја извади. Стојанов и сега да видиме Задмар. Да. Али одлично топка во транзиција. Добар блок, Задмар, Стојанов. Пасирана. Задмар Премногу греши. паралела му оставаат. 2-1. 2-1, 3 грешки, 3 поени. Да. Овде имаше блок пред судијата. Ево го тој момент, тоа беше Алексов. Одлично одиграно. 3-2. На сервис е Мирас Чиев. Втора линија не го забележаа тоа судиите, имаше обструкција од техничарот. Во ред, играта се тече по атака. 3-3. 3-3. 8 поен на Махди Задмар. И повторно од блокот. Така е. И повторно од Лепидовски. И повторно кога Мирас Чиев сервира, доаѓаат поените на Точно Штип. така, се сложува. Мој направи една серија од 18, 15, па успеа да го одржи тој сетовост, да го задржи во неизвестност и да го освои. Напад по коректорот. Мислам дека дури многу малци ги користеше техничарот Саша Ивковиќ. Поготово коректорот, преходите на превари, има одличен ефикасност во напад. Дарко Жабев излезе сега од игра. Така, тоа е класична промена, стандардна промена со средните блокери. Лепидовски на сервис, добар прием. Стојанов Жуниор и нов напад. Топка нема услови. И уште еднаш Повторно одлични на блокот, блок. да. И Трет трет пат. Малце среќа, меѓутоа, Со многу среќа сега конечно. па малце многу среќа да ги прати храбрите. 4-4. Ево може да кажам, слободно ќе го ставам како грешка, сепак беше грешка од Дејан Димовски. Да, во првиот сит имаше слаба заштита и да се успеват екипата на Штип по тој блок да се заштитат своите напаѓачи и ево го првиот блок во вториот сет. Блок поен на Леандро Жуниор, да. Одлично 4-5. засилување. Да, бразилецот игра квалитетно. И сега нова грешка, 4-6. Грешка на Алисон Бастос. Еве го тој момент. Ацет го помести со дигањето, меѓутоа апсолутно тоа не значи дека треба да се направи директна грешка. Еве се идеален прием. Одлична крупна паралела. Оливеир. Оливеира. 5-6. На сервис е Бастос, 6 поени. Бразилецот дојде во септември заедно со Оливеира и греши 5-7. 7 поени, 4 грешки. Од тие 7 поени, само 3 во игра. Значи без многу труд екипата на Штип за сега го одржува резултатот. Да, на плюс 2 е повтор пат, сега и на плюс 3, Стојан. Мислам дека има малце малку така некоректна дистрибуција, уште една грешка од страна на техничарот. Стојанов и Жуниор во овој блок. Го гледаме Задмар и ранецот. Жабев повторно
Тайм-аут, да видиме дали приемате повторно проблем. Ајде малце само че се смириме. Значи имаме 3-1 од 38 Петар. Значи ајде значи помена се готово тој ше. Ајде да се смириме. Имаме 3 напад, ајде една промена и после да продолжиме играта која што играме. Че не е ништо изгубено. Да, Играме. играме. Ајде, само смирено. Дај да смириме малце, ајде. Ајде. И добро ги мотивира своите одбојкари. Жабе во ситуација кога се крши некако во овој период од вториот сет резултатот, прв пат имаат ваква предност одбојкарите на Штип УГД, Задмар на сервис. Па пет директни грешки се што ги имаат направено во овој прв дел, тоа покажува некоја така вознемиреност, Да, затоа бара да тенденција се за вознемиреност. Илиев, Стојанов, Илиев. Али затоа екипата на Штипа влегува многу порасположена. 5-9, прв пат плюс 4 во овој втор сет. Иако во оние 4 меча, 3 во првенството и во купот, Не знам дали од некоја друга причина, меѓутоа Задмар го сега со скок сервис, сега го менува со флот сервис, меѓутоа и се покажува тактички исправно со овој ас. така е негов прв, а втор тимски. Еден ас има Илиев. Илиев во првиот сет. Ево, веќе беше Езова зборокна, значи треба повеќе да го користи коректорот. Бастос, седми. Бастос 10-6. Има предмалку невисоките плюс 5 од бојкарите. Репрезентативот лидер оваа топка требаше да извади. Гледа да се камерата позади. Оливеир во мрежа. 6-11. Повторно највисоките плюс 5 за Штип УГД. Еве. Уште еднаш бразилец. Непотребна нервоза. Жуни. Посигурни се на сервис. Играчите од екипата на Штип. Ети на блок се поставено сега. И уште еднаш на блок поен за Илиев. Седми негов клуп на поен. 6-12, највисоки плюс 6 во овој втор сет за Штип УГД. Понај воведен шок на стартот од првиот сет и оние 7-1. Доаѓа промената во играта на Штип УГД. И доаѓа контролата. Онаа контрола што екипата на Штип знае да наметне во својата игра. Еве ги пред себе што кажав со сервисот се многу посигурни. Одличен фрибол, национално од техничарот. Четврта топка. Блок поен на Басаровски. Кој мојата евиденција точно трет поен од блок за него. Четврта топка, значи, добар, одличен. Одличен сервис. Проценка, грешка може би. 7-13, да видиме. Аут. Стојанов на сервис. Имаме што тој тактички, меѓутоа сега одличен прием, напад за зона 6, повторно Еве можно за напад. лоша комуникација с Илиев и- опа. Да видиме. Значи неспортска реакција од Саша Ивковиќ. Се бодрат на ваков начин Не одбојкарите. дозволено, меѓутоа оно што го најдев како искусни играчи знаат опа, дали се спрема тоа црвениот картон? Бил, да, како така. Некако
ако би кажал дека е престрого, не би рекол дека е престрого, меѓутоа генерално нетипично за наши, да кажем, за наши суди да вакви реакции се санкционираат одмah со црвен картон. Значи ги имаме уште еден дополнителен поен. Реагира и Петр Жабев сега на записничката маса. Носи ова дополнителна нервоза како на клупата, така на теренот. Да, нема да има промена на сервис, сервисот го остана ист, на истиот сервис се случи Така. овој црвен картон. Највисоки Црвениот картон е и поен директен. 7-14. Највисоки +7 во овој втор сет за одбојкарите на Штип. И натаму има некакви дилеми тука. Гледаме Да, записникот мора да се согласи со сите овие промени што се случија во текот на игра и забелешки како што црвениот картон. По црвениот картон. Стојан Илиев на сервис. Еве го и деветиот поен за Борец. Две сервис грешки во овој сет. За екипата на Штип. Саша Ивковиќ. Ево е неодбранливо. Алексов. И повторно судиите со некаква грешна постава. Не смеам да забележам што. Не ја остават играта чиста топка. Непотребно. Непотребно влегуваат во комуникација со судиите. Немаше потреба. Може само да ги намести играчите како што беа и играта да се продолжи. Ово е финале и тензијата спортска секако е огромна. И прв меч за Борец во финалната серија дома. Сето тоа носи притисок, носи мотив, меѓутоа како се одвиваат Погрешна ротација некоја да досуди. Мирас Чиев на сервис 9-15. Некако ракувате дијаме фаул напата да не продолжиш. Одлично. Лепидовски. Шести негов поен. Еве го тој момент уште еднаш. Неодбранливо. Повторно некоја комуникација помеѓу играчите, тоа е она што И влегуваат во еден таков непотребен ритм. Непотребно. Лепидовски. Илиев, добар прием. Илиев. Имаме Задмар. одбрана, одлична. Нокаут Нокаут. на Жуниор. 15-11. Продолжува неизвестноста и покрај тоа што во овој втор сет главно за резултатот, односно водството се прашува Штип УГД. Но еве Борец се враќа некако. Да. Уште многу грешки. Повторно коректен Жуниор. сервис, меѓутоа одличен прием, па уште подобар напад. Жуниор. Добра реализација. Шести негов поен.
11-16. Непрецизен беше сега тука Оливеира. Повторно бараат блок. Да видиме. Не, високо над блокот. Дефинитивно уште една грешка. Задмарк на сервис. Убав блок. Стојанов. И сега Задмар. Да, меѓутоа имаш уште една топка, јас се приметив покасно и судијата, така да нема да важи овој поен, ќе биде досудена, така наречена, ќе се повтори играта. Така да нема да забележиме се од поново. Останува 17-11, така. Подавачите на топки. Алексов на сервис. Сега ме несигурен прием. Не ризикува во напад, е префала таа топка. И овој пенал го користи Жуниор. Жуниор е Седми поен. доста сигурен и Рече си не погрешлив од својата Позиција. позиција. Таа статистика индивидуално да видиме колку топки успеа да реализира сите тие поени. Мислам дека неговите статистика ќе бидат еден висок процент, па сигурно дека 70-80%. Што ја прави разликата во играта? Имаме тайм-аут. Дај мирно. Значи направише го судиве хаос. Дајте мирно се. Значи нема, направија хаос, тоа е тоа. Значи дај да пробаме да се вратиме ние да играме. Да не ја прифаќаме да играте судиски грешки. Слушај, дај влези малце на фото, влези со прсти. Чекате Дајте да чуеме чекаш пример. сега цело време. Дај да се вратиме да играме. Ајде, можеме, верујте дека можеме. Ајде. Доста мотивирачки. Па да, без тактички некои насоки, затоа што играта и разликата апсолутно покажува дека треба само се мотивираат, нели таа контрола да се воспостави Алексов. како виде некако судиите, меѓутоа ево трети сервис грешка. 12-18. Ке сервира сега Алисон Бастос, така е, 7 поени. И втор пат овака греши на сервис. 12-19. Пета сервис грешка во овој сет. Пета. Пета сервис грешка. Задмар. Сакаш Штип е многу посигурен. Каква грешка сега. Лоша комуникација. 12-20. Голема предност на Штип Угада во овој втор сет плюс 8 највисоки. И повторно Додавачите. Ричлиев. Им се дозволува оваа предност што имат меѓу време да се дозволат малце да уживаат на друг начин во ова финале. Иако првиот сет не беше баш така, меѓутоа вториот сет имат контрола на резултатот. Така, Задмар. Повторно сигурен во сервис. И Уште уште посигурни на предниот блок. Жуниор. 12-21, највисоки плюс 9 на 4 поени од освојување на вториот сет се одбојкарите на Штип Угада. Средниот блок е, да. Жуниор. Промена на средните блокери. Задмар повторно на сервис. Повторно тактички. Оливиера добар прием. Уште подобра Алексов. одбрана. Алексов. Илиев. Зона. И одново
троен блок, успешен, нов поен од блок, 12-22, двоцифрена предност, плюс 10 во овој втор сет. Мислам дека беше жуниор и мислам дека е тоа негов четврти поен од блок. Мора се префрли сега Ричлиев, Стојанов, Илиев, неодбранливо, 12-23. Плюс 11. Во неверојатна серија се одбојкарите на Штип УГД. 23-12. 5-0 прават и се на 2 поени од 2-0 по вториот сет. И кога оди Стојанов, втор негов поен, 24-ти за екипата на Штип УГД. Не беше тој идеален прием на Фелипе Оливеира. Задмарт на сервис, кога тој сервира и кога Мирос Чиев сервира, прават сериозна разлика од бојкарите Дефинитивно на овој Штип сет УГД. каде што онаа доминација, да кажем, во игра некако повеќе на сервис, се многу посигурни на сервис, за разлика тоа приемот е така поместен и лесно го читаат таа дистрибуција. Имаме промена на техничарот. Грешка на Стојанов. Николов е во игра Давид Николов и Васко Николов, ако добро забележав, да, со број 16 Давид Николов и со број 9 Васко Николов. Според цела постава промени. Жавев и Цилаков е во игра, има 18 години, утре ќе наполни 19. Нека е жив и здрав. 13-24 им дава можност во овој период од И ја искористи, добар, еве го јасот, да го стасуваше јас. сет, така е, прв ас. Екипата на борец од Велес, Ставрев. Ставрев, да. Два судари има Штип преку Задмарт и Илиев. Фигурно почна на сервис. И жуниор беше тоа. 25-ти поен. Така е. Успева да стигне до 2-0, Штип УГД, одиме повторно се реклами, а потоа со коментар за вториот сет. Главно Штип УГД го контролираше вториот сет резултатски, има 3-1 одбојкарите на Борец по оние 4-4, 4-5 Штип УГД и не ја испуштија предноста до крајот, која на крајот од вториот сет изнесува 14-25, 11 разлика, доста супериорно, доста, ајде нема да го употребам како заклучок тој збор, лесно, нема ништо лесно, меѓутоа супериор. Да, апсолутно се сложувам. Ако гледаме бројките во вториот сет, екипата Штип има 1 ас, 5 блока, значи имаме изголемување на блоковите, 9 напади, во првиот сет има 15 напада, односно и 6 направиле директни грешки. За разлика од нив, екипата на Велес со 1 ас, 1 блок во првиот сет има дури 6 успешни напади, во првиот сет беа дури 13 и направени извонредни 10 грешки, што им овозможи на противникот да дојде до многу лесни поени и кои што апсолутно
тука и таа нервоза што сакаше да на едниот тайм-аут да каже на некој начин кај што судиите нешто предонесува и така. Меѓутоа сепак ова е финале, сепак ова е да кажам еден друг предизвик и мислам дека не треба да се барат виновници, треба да се гледат својата игра која што во моментот нешто да иде во нагорна линија. Овде имаме еден пат кој што резултира со 2-0 за водство на екипата на Штип. И огромна не само резултатска, па и психолошка предност. Давид Стојанов на сервис. Добар прием на Имаме одличен Оливеира. прием сега, меѓутоа успешно се сега на блокот. Веќе имаме разиграна екипа. Така. Разиграна екипа имаме. Не успеа Димовски. Еве го тој момент уште еднаш. Блок Да, поен ова на е Илиев. на Илиев. Ова е малку не 1-1. Повторно одличен прием. Непрецизен е Оливеира, 0-2. И некако не функционираат Оливеира и Бастос како на првиот надпревар кај Борец. Можеби и тука треба да се бара тој X-фактор што се вели. Апсолутно се сложува, можеби ова им е еден од најслабите надпревари кои што до сега ги имат одигране. Меѓутоа може да кажам дека беа и клучни за овој успех кој што екипата Ас. падата концентрација намалена. Стојанов трет поен, прв ас. Прв ас, Купно трет за екипата на Штип. сервис во конфликт помеѓу два играча И не функционираат на прием. баш добро Токму така. домашни. Сега имаме идеален прием. Успешен блок, Блок, поен на аут. Бастос, негов девети. Блокираше тука Алексов. Димовски на сервис. Нова сервис грешка. Само да подсетам уште еднаш за гледачите, Штип Угада може да стане првиот тим од градот Штип што донел титула во екипен спорт за својот град, затоа што ниту фудбалерите, ниту некој друг одбојкарите се пред освојување на титула. Кошаркари, ракометари немаат во екипни спортови. Па кошаркарите чинат се во втора лига, Така во е, првата да. сега, кога е Суперлига и така. Бригадница Штип, Фудбал. фудбалот е исто така во втора лига. Па и низ историјата Штип немал шампион во екипните спортови. Воопшто. Како сега потекна Одлично, Алексов, сигурен пети напад негов на Алексов. За сега не беше експониран, да кажам, коректорот на екипата Штип. Па има веќе може да кажеме последниве 3-4 години еден таков олимписки циклус. Штип иде интересно, доста вложува во одбојката. Еве го и тој резултат. може да има двојна Што, круна да, веќе имаме со се купат. односно без грешка. На таа втора топка беше И блок поен повторно Жуниор Повторно тука на Жуниор. средината. 11 негов поен. Купно да видиме. Троен блок, функционира тоа. И кога не функционира ништо, едноставно тешко е да се врати тимот во ритм. Затоа имаме резултат 6-2. Мирос Чиев на сервис. Одново во серија кога тој Одличен сервира. прием имаат. Одличен прием. Дури одбојкарски 2+. Меѓутоа беа на расположен Лепидов, играч како е случајот Лепидовски. седми негов поен. 3 поени, 3 напада.
Бастос. Тук е идеален прием. Снажно по блокот. Препознава мрежа од Ивковиќ. Саш Ивковиќ не реагира, што значи и потврдува дека судијата е во право. Ево уште една 10-ти поен за Махди Задмар. Жуниор има 11. повторно идеален прием. Дали се случи нешто? Не, се е во Се ред. е во ред. За среќа, 8-ми поен на Фелипе Оливеира. Убаво решение. Горе високо на блокот. Одличен одраз. Шестдесетина минути игра. Ричлиев Не се сигурен на свој сервис. има поен. Меѓутоа топката е во поле. Успешен напад на Задмарт од зона 4. Високо над блокот, гори над Лепиновски. И јас. Повторно со флот сервис во исти играч. Кон Оливеира, Задмар. Негов втораз. Сорас, да. Нов тайм-аут. Жабев. Еј, значи можеме да играем, можеме да вратиме. Дајте само малце значи конспирирам. Дајте значи не се значи 5 поена ќе фанеме че еден прием, одма промена, ќе фанеме блок, ќе фанеме одбрана, ни ништо не фаќаме. Ајде, не паѓа игра. Ајде играме, не паѓа. Дајте прием значи да може да речи значи пенал прво темпо, другиче. Ајде вие, Ајде. Самодоверба, некако рано ја изгубија самодовербата Доста влијаеше играчите. вториот сет. Па може првиот сет. Да, првиот, Првиот, затоа што ја го би има кажал, веќе првиот, добиено да. во одреден период во финишот ја загубија предност. Токму така, има 18-15, добри 5 према 1 им направија. Да, тој 18-15. Да. Ето што се посигурни. Добар блок на Се Стојанов. функционира. Жуниор, Апсолутно. Еве и у транзиција, и у транзиција. Жуниор. Така. 12 и негов поен со Задмарт. Се играчите на мечот засега кај екипата на Штип во однос на поените. Влегува во машина спортски Така. кажано, така да тешко да може да искочат од ваква машина. Еве може за нов напад. Транзиција, Аут. али тука е Задмарт. Ево е прва грешка. Да. Прва грешка Во во овој аут сет, отиде, во овој да. сет. Да. Ретко греши вака Магди Задмар. Пет 10. Како сега Али добро. Саш Ивковиќ кажува дека сепак нема да се предадат толку лесно. Ајде, ова може ќе биде една мотивација Така е. Сигнал за за да се вратат во игра. Точно. Интересно, повторно Лепидовски на сервис. Онда како што започна со првиот сет. Ајде да видиме. Ајде да се идеален прием. Задмарт, кога ќе тргне, тешко се стопира. Сака да ја исправи, како да сакаше да исправи онаа Грешката грешка од пред пред малку. напад. Ретко му се случуваат такви моменти на надпревар да сгреши до толку што се вели.
6-11. Да. Жуниор. Има добар сервис. Ас. На Жуниор. Ас. Негов прв. Трет во овој сет. Пети во Пети вкупно на Вкупно мечот, мечот, да. 13 поен на Жуниор. самото вербата кај екипата на Штипи многу голема. Меѓусебна подршка, тоа како си даваат. Потоа несигурен прием. Оливеира. Бастос. Браво. Само топката е аут. Освен ако нема блок. Да, има блок. Блок има. Поен за Штип уведе. 6-13. Ке го видиме тоа уште еднаш. Сигурно има блок, топката е аут. Не се забележи од оваа камера. Меѓутоа нема реакција од Милешани, што значи дека Исправна одлука. исправна одлука. Жуниор. Добар Одличен сервис. пиен на либеро. Еј, сега Нокаут. блок поен на Стојанов. Има еден ас, еден блок поен и вкупно 4 поени. За Дејан Димовски. Има. Се извини. Ето е втората грешка за 8 поен. Ивковиќ. И сега сервис Знаеме што им грешка. треба сега да си дозволат, поготово не сервис грешка. Кога Многу влегува едноставно. во една серија од поени. Стојанов. Оливеира, па Ево ги Басаровски, како Басаровски. искра надеж. не се загубено за борец во овој сет. За разлика од првиот сет, односно вториот, ево да има веќе покоректен прием на екипата од Велеш, она што го бараше Жабе во првиот сет. Али не со вакви грешки, без ваква одбрана. 15 поен на Штип. И повторно Занмар. 16 негов вкупно. Доста расположен денеска. Да, да, да. И Илиев. И Илиев и Жуниор. Тоа се играчите кои прават разликата кај Штип денеска. Така. Да, имаше една чудна реакција на сервис, нетипично за играчите, ама јутоа заради тайм-аутот Така е. за Петри Жанов. Последен таймот, Столе на сервис, значи ротација дека дојде 6. Значи да смениме одма Столе, да продачи последен таймот. Дајте максимум. Значи ебе брат, добар прием се разлекои и пеналти ја помине или може да останеме позади, значи без со еден блок. Не приема да офанеме. Ајде, значи, дајте добар прием, значи можеме да изиграме после до крај. Да правиме последен таймот. Ајде, можеме. Ајде, можеме. Како хроничен проблем е тој прием кај борец според ова што го зборува Жавев денеска Да, на во овој мечот. сет кажа дека приемот им е баш коректен. Меѓутоа некако изгубија надежта, повеќе мислам дека тренерот има некој надеж и не дозволува да ја покаже својата, да кажам, ајде, нели дека е изгубен сетов пред време. Илиев. Илиев, да. Коректен Неверојатно. сервис, меѓутоа коректен прием. Ето, што е тоа? Илиев и не успеа да го скроти ова. Доста рано ги потроши овие два тайм-аути.
Девети поен за Фелипе Оливеира. Басаровски на сервис. 4 поени до сега. 2 плюс прием. Уште посигурен напад. Добро ги разигрува на своите играчи. Доста се расположени, поготово во третиот сет. Не можам да кажам нека поголема тактичка, да кажам, вредност од двете страни. Едноставно, веќе играта се сведува на поголема контрола од страна на екипата на Штип. Во игра без грешки. Шести поен за Лепидовски, 11 во овој сет за Борец. И уште еднаш. Удар тука покрај Жуниор и Алексов. Благодарение на добриот прием. Еве повторно. Нормално. Идеална контра. Изненадување од Ивковиќ. Се буди ли Борец во овој Па би сакал, долго би сакал. сет трет? Да не искучи да го фаворизира, меѓутоа во Спориме во интерес на сезона неизвестноста на мечот. 2019-2020 бев тренер во Борец. Така да сите овие играчи кои што сега стапува и тогаш, освен нормално со други интернационалци тие. Ајде, за 7 сат, ќе сервира исто на тебе. Значи, били спремен тоа. Само смиете, имаме убава линија напред, ајде, може да завршиме. Внимателен е Кристијан, Така не е. дозволува, И сака да го заврши мечот во сака да 30. го заврши мечот, нема да остане некои случајности во игра. Значи, сака да кажам дека екипата на Велес е така еден поранешен мој тим каде што сум порошло со како тренерско искуство. И баш од таа причина би сакал да се задржиме малце повеќе една овој надпревара, зашто не и оваа серија на 3 добиени во плейофот. Така, победили Штип, ќе биде на чекор од титулата. Следниот меч ќе подсетам се игра во петок. Ево, одлично, бора, само извини што го прекинувам. И аут. Свати Оливеира дека Прифати, сам ја прифати грешката. во аут, па оттаму реакцијата на мрежа. 12-17 плюс 5 за Штип Угада. Повторот брз, добар прием. Илиев, Ричлиев. Еве можно за напад. Ивковиќ, Лоша, коректна топка. Ричлиев и поен за Борец. Број 13. Бастос беше? Не. Или Филипе? Со број 11 Фелипе Оливеира на сервис. Да. А и тој беше истиот кој пред малку Да, го поентираше. поентираше со својот 10-ти поен, еве го сервира. Гледаме Костадин Ричлиев. Жуниор, Жуниор, ево блокот. блок поен на Лепидовски. Да, втор во овој сет. Прв негов во овој сет. 14-17, се буди буди, резултатски да. Борец. На 3 негатива има 6-13 негатива во овој трет сет. Дали додава една мала опуштеност кај екипата на Штип. Точно. Ево е веќе неодбранливо. Стојан Илиев не дозволува 9 поен. да се доближат резултатски
Опипливи се овие плюс 4. Од ова камера, голема грешка на либерото. Одлично поставен во празен простор. Ивковиќ изблокиран Лепидовски. Па веќе Меѓутоа- четврти или пети напад од средината. Тоа кажа дека Нокаут. стварно вистина има добар прием екипата на борецот Велес. 10 поен за Филип Лепидовски. 10 има Оливиера, 9 Бастос. Еве го на сервис македонскиот репрезентативец. Знаеше негов сервис да се задржат малце повеќе. И токму така, еве користи првата брейк топка, да кажеме, свој сервис Лепидовски. 18-16. Само 2 предност за Штип. Голем аут, младо аут. Да. Втор пат на мечот Задмар вака Па, му се случува, ајде, ќе нестандардно оваа игра, сепак не играч. Не може со оваа енергија да играме вака. Ајде бо. Сега наредно ќе ни падне. Ама ни финиш. Довори ја баде. Не може со оваа енергија, мора да смениме енергијата за да завршиме до крај. Застани. Има добар сервис, играме до крај. Ако јас преценам аут дека има на тие топки паѓа, играме до крај. Ајде. алармот е вклучен кај тренерот на Штип Уште во Угаде. првиот тайм-аут Така е. изреагираше. Да, си неверојатно си ги познал своите играчи, таа опустена што се појави. Сакаше да ја пресече, ама еве продолжува. Не може да ги извлече. И Ето, оваа забележа мини дека на сервис кај Лепидовски доста поени се задржуваат екипата на борецот Велес. да и видиме ете. и дали ќе продолжи трендот. Или ќе го земе првиот поен за сепак не. Ниска топка, а не. Аут! Грешка. Илиев. 17-18. Ајде да процениме уште една сами. Па, окей. Зашто да не? Да Мора да веруваме му тука веруваме на судијата. на судијата. Се враќа на Поблиску смевката. беше од нас дефинитивно. Така. За да може да се бележиме. Лепидовски повтор. 18-17. Серија на Не. поени. Кога најмалку требаше, веројатно. 17-19. Сервис и само сервис. Поготово кога сме во негатива, во случајот екипата на борецот Велес, оно што не може да си го дозволат се сервис грешки. Прават Некако ги брза судијата. Овој искусен судија, ова мислам дека не е во ред што се случува. 18-19. Прават 2 пати мини серија од 3-0 од бојкарите на Борец и се доближуваат чекор по чекор, што се вели. Добро го успеа овој прочитав со блок. двоен блок, меѓутоа одличен сервисот. Во серија на грешки 19-19. И интересно, ова е прво израмнување во третиот сет. Ако ја гледаме тенденцијата од првиот кога Борец водеше, а при второто израмнување Штип Угаде ја превзеде иницијативата, сега нешто обратно се случува. Немаше овде прелаз, не се сложил 19. искрено со судијата, меѓутоа нека биде така, немаше прелаз затоа што се гледат ногите, не рацете, не телото и со право се љути и Занмар. Еве да Еве видиме. да видиме уште еднаш. Еве, ногите се назад, што значи дека ова е коректна ситуација. Корект. Освен може телото ако не сметаше на предходничкото игра, само да го забележам поенот. И како да ги мотивира Илиев, сега ова. Да, се пробуди гостите. публиката. 20-20. Се пробуди публиката, имаме еден неизвесен трет сет. Некако како реприза на На првиот. првиот, па да, токму така.
Последниот таймот беше на 17-14 на Pero Жабев. Така, 14. 17-14, како така. А потоа реагираше Ристовски. Одличен прием, одлична дистрибуција. 21-20. Лоша одбрана. 21-20. Говоревме во овој трет сет дека не смееме да го пишеме Борец. Апсолутно. Апсолутно не. Мислам дека беше тоа Бастос. Ето. 21-21. И сега секој поен е важен, секоја грешка може да биде клучна. Сега е битен, важен приемот на сервис за добар сайд-аут, а може одма да се заврши. Сайд-аут е таа одма промена што треба да се направи при сервис. Меѓутоа, без мака тоа го прави. Не, Стојан Илиев. Илиев, се извинувам. Стојан Илиев. Негова грешка. Осеќа белешка на публика, дефинитивно осеќа. Да, го така сакаат од бојката. Сега малку и тензија на трибините, има и навивач од Штип. Финале, плейоф. Внимателен на сервис. Стојанов. И поен за Лексов, седми негов. За ново израмување, 22-20. 22-22. Ово е дежаву од првиот сет. И тогаш имавме 22-22. Ново обратна насока се движеше предноста. Тогаш би требало сега да имаме грешка од сервиса, ако гледаме така. Да видим. Миросчиев. Оп, али сега имаме ас. Но има ас за Миросчиев, прв ас. 22-23. Да, многу напред се постави, очекува да тој биде лесен сервис, ама не толку, не, многу внатре таа топка. И Миросчиев се покаже како успешен на сервис за Штип. Нема можност за прекин Петр Жабев. Ево го очекуваше првиот пат. Еве шанса за напад. Илиев. Од блокот во поле. Задмар 17-ти негов поен. Сет беч топка. Така е. 22-24. И во добра позиција се одбојкарите на Штип уведа. Миросчиев. Одличен прием, одличен сервис. Сигурен напад. 23-24. Поен на Фелипе Оливеира, 11-ти негов поен. Внимателен на сервис, не би кажал. Оу, каков поен сега на Лексов, 8 за победа на Штип Угода, 23-25 и одново 3-0 за Штип Угода. Многу паметно, многу внимателно, многу интелигентно. Браво за последниот поен. Екипата на Штип Угода поведе со 2-0 во финалната серија, прв до 3 победи, откако актуелниот освојувач на купот кој сака да ги обедини двете титули славеше на гостувањето во Велеска и Борец со максимални 3-0. 24-26, 14-25 и 23-25, поречи се 90 минути игра. Екипата од Штип доминираше во вториот сет, неизвестност во првиот и во третиот, за на крајот да се радуваат штипјани во победничкиот состав. Махди Задмарт запиша 17 поени, Жуниор 13, одличен Илиев со 9 поени, додека во екипата на Борец
се истакна бразилците Оливеира и Бастос, кои заедно искомбинираа 21 поена, Лепидовски заврши со 10. Следниот меч се игра в петок од 19 часот со пренос на МРТ3 програмскиот сервис. За крај, Дејан, заслужена победа 3-0 на Штип. Апсолутно. Штип дојде по брейк, го направи тој брейк. Еве само да го прокоментираме последниот сет. Значи, во последниот сет имаме 4, зборам за екипата на Штип, 4 аса, 2 блока, 12 успешни напади и само 5 грешки. Додека ќе екипата на Борец од Велес со 2 блока, 16 успешни напади и 7 грешки, кое што еве покажува, значи веќе поефикасноста, како што кажавме, и приемот беше многу покоректен во овој сет, го направи да по-неизвесен. Меѓутоа, севкупната статистика, ако видиме, значи 34 грешки направени на екипата од скупно 17 се направени за екипата од Штип, 24 екипата од Велес. Премногу за еден ваков натпревар, премногу за еден ваков противник како што екипата на Штип. Така да мислам, очекуваме поголема неизвестност можеби в петок, па ќе видиме како сето тоа ќе се одвива, но на меч е до обединување на двете круни, куп и има шампионската. меч топка, меѓутоа Така е. и можност за Велес да се врати во онака спорски кажано во игра. Така е. Благодарам Стојанов за гостувањето, ќе соработуваме и понатаму. Почитувани, гледајте спорт на националниот сервис. Пријатна вечер. Поздрави од мене до гледачите на Македонска телевизија, пријатна вечер.